Премиерата на театарската представа „Злосторство и казна“ е уште едно фантастично сценско остварување на македонските театри од творештвото на Фјодор Михајловиќ Достоевски. Режијата е на Диего Дебреа, кој по две години откако во Битолскиот театар ја постави представата „Отело“, повторно се враќа во Битола. Главниот лик Родион Романовиќ Расколников го игра актерот Огнен Дранговски. Сметајќи дека самиот може да се носи со целата таа, со целиот тој злостор што го прави, но тој се преценува самиот себе си, како и сите ние често се преценуваме кога влегуваме во едно такво нешто, не може да се носи со целиот притисок. Но најважното покрај приказната, ја знаеме сите приказната, најважното од сѐ за мене како актер. Одамна не сум се занимавал толку многу длабоко и толку многу вистински со театар. Приказната е концентрирана во главните точки кои што тој и самиот реши дека се главни точки и појдовни точки низ тој процес на признание кое што се очекува од главниот лик. Јас играм неколку ликови во представата, но едно заедничко за сите тие ликови е тоа што ние неколку луѓе сме како некаков катализатор кој што го води него низ таа есенција од еден многу тежок материјал на некаков полесен начин да стигне до своето признание кое што, соочено со публиката од другата страна, ќе се надеваме дека ќе се свати дека е многу тешко човек да си ги признае грешките. Преводот од словенички го направи Соња Довжал, сценографијата и светлото се на Диего Дебреа, а костимографијата е на Благој Мицевски. Čovjeku koji ulazi u te stvari, šta znači... Човекот што влегува во злосторот, што значи тоа за него, како да се носи со тоа и да го поднесува, како да дојде до некоја катарзична состојба на прочистување кога тоа ќе се признае. Премиерата на представата е вечерва во 20 часот, а од Битолскиот народен театар ги најавија и активностите во наредниот период. Ги знаеме нашите учествувања на театарскиот фестивал „Војдан Чрнодрински“ во Прилеп, ќе настапиме со представата „Кралски игри“ во режија на Љупчо Ѓоргиевски, меѓутоа и во програмата со представата „Последната ноќ“. И исто така на фестивалот „Охридско лето“ ќе ги покажеме представата „Сонети“ од двајцата млади режисери на нивно барање и новата премиера која што ќе ја работи режисерот Александар Баргман, која што ќе се случи на 3 август. Уметничкиот директор Благој Мицевски, кој е и костимограф на представата, најави дека „Злосторство и казна“ ќе биде прикажана и надвор од земјава.